Законите мора да ги штитат правата на граѓаните. Тие треба да важат подеднакво за сите, независно кој кого го сака. Како не ти е страх? Одвратни! Ти знаат ли од дома? Болни! Грозоти! Насна! Друго е ненормално! Пискири! Мрсте! Отце! Мрсте! Срамот! Арно, ама реалноста е поинаква. ЛГБТ луѓето во Македонија не се безбедни на улица, ниту се еднакви пред законите и институциите. Сексуалната ориентација и родовиот идентитет не смеат да бидат причина за дискриминација, насилство и омраза. Се залагаме за општество без предрасуди, затоа што сакаме еднакви можности за сите.